Здраво, момци, девојки, дечиња, добро, што на моја нова видео. Јас сум Кристијан, денеска, момци, девојки, дечиња, ќе снимаме така малце поразлично видео, значи, ова видео ќе се вика како да си фатите девојка на пристоен начин, значи, пред се не сакам никого да омаловажувам со ова видео, не сакам никој да вреѓам во видеово, така да само ќе ви кажам како да си фатите девојка на примерен начин, така да пред се на почетокот на видео, ако сакаш ја пред се на почетокот, опа, пред се на почетокот на видеото ставете лајк, сабскрајбнете се на каналот и ние можеме да започнеме. Значи, прв чекор што треба да го направите е да се запознаете со девојчето, да почнете да комуницирате, како на пример, она ако ви каже здраво, шо праш, ова, она, стари финти, значи, ако речеш дали може да испаднеме да се прошетаме, ти, братче, ако не знам дали си полна или постар, ќе ме гледаш сега, земи подари ружа, или пак мече подари, и мислам да се покаже гестот, не дека материјалното ќе ја исполни, туку ти да си ја покажеш добротата на срцето кое чука за неа и на тој начин ти ќе можеш да имаш шанса кај неа, значи, ружата не е нешто многу битно, значи, битен е гестот, битен е потегот на кој ќе пристапиш на девојката за таа да те засака. Второ нешто што треба да го направите е да не бидете селјак, значи да не плукате кога ќе се шетате со девојка, да не пцувате кога ќе бидете со девојче, да не се палите на други освен на неа. Така да, според мене, би било најубаво и најферски секој да си ја најде својата љубов во секое време и не ја губете надежта поради ситниците во љубовта, као, не, братче, еве и ти и да имаш женска се и да немаш, значи, не е ни прва ни последна, као по автобус и по девојка не се трча. Знаеш ли зошто? После, бидејќи секогаш после автобус иде следен, па така после секоја женска оп, иде следен. И одма ти тогаш се осеќаш као похрабар, подобар, се осеќаш дека ќе ти биде добро. Значи, колку и да си бил во лоши моменти, и јас сум бил во лоши моменти, сѐ уште ми е лошо и ми е скршено срцево на некои девојчиња, така да нема да налагам многу на таа тема, али девојчето што сум го сакал, сум го сакал ко будала, али нема везе.